во тој процес да бидеме подготвени на тоа дека ќе имаме разни предизвици, дека можеби ќе ни биде потребна помош. Здраво и добре дојдовте во уште едно видео на каналот Ти можеш. Во денешното видео сакам да зборувам за темата креирај најдобрата верзија од себе си, за креирањето на себе си, за тоа колку верзии ние имаме, што значат тие верзии, дали постои најдобра верзија од себе, дали сме секогаш најдобрата верзија од себе и така натаму. И ги споделам моите размислувања како и секогаш врз основа на многу работи кои што сум ги читала, проучувала, слушала. Кога зборуваме за креирање на најдобрата верзија од себе, малку контрадикторно, но најпрви треба да сватиме дека ние секогаш сме најдобрата верзија од себе. Секогаш функционираме на нивото на она што го знаеме и умееме најдобро. Да, тоа некогаш не е доволно според некои критериуми. Некогаш не е доволно и според нашите критериуми кои ги имаме денес за она што сме биле и сме го правеле и сме го знаеле во минатото. Тогаш во тој конкретен период, во таа конкретна ситуација, ние и сме биле најдобрата верзија од себе, односно сме правеле најдобро што сме знаеле и умееле и сме се однесувале онака како што сме мислеле дека ќе ни биде најадекватно, ќе ни го олесни животот, ќе ни донесе подобар квалитет, или пак сме се однесувале кон другите луѓе, кон работите, кон светот, онака како што сме мислеле дека е најдобро, најмудро, поради некои своји цели, уверувања, потреби и така натаму. За да можеме да ја формираме најдобрата верзија од себе си, треба најпрвин да прифатиме дека и оваа верзија и сите претходни верзии од нас биле најдобри и дека таа верзија која ќе формираме во иднина не е една, не е трајна, не е за секогаш, туку дека и таа е подложна на промени. Секоја наша верзија ќе биде најдобра тогаш кога ќе соодветствува на условите, на состојбите во кои се наоѓаме, ќе ни овозможува добар, квалитетен живот и добри и квалитетни односи со другите луѓе. Таа најдобра верзија треба да биде здрава верзија, физички, ментално, психички, емоционално, како сакате. Треба да биде најдобра верзија на сите полиња и се разбира дека тоа не е секогаш возможно и не треба поради тоа да чувствуваме вина, да се самообвинуваме, туку едноставно да се соочиме со нашите недостатоци или некои слабости кои ги имаме и да направиме тоа што можеме за да ги подобриме. Тоа не значи дека ние не сме добри, тоа не значи дека не сме функционални, тоа не значи дека не сме способни, само значи дека сме свесни дека можеме да бидеме и подобри, дека можеме да бидеме поуспешни, дека можеме да бидеме поздрави, да се чувствуваме позадоволни од животот. И на тој начин вложуваме во таа подобра верзија од себе си, токму заради тие благодети што тоа ќе ни го донесе. За жал, луѓето многу често добиваат потреба да создадат, креираат некоја нова верзија од себе си. Тогаш, кога ќе се најдат пред проблеми, пред нефункционални бракови или партнерски односи, пред работа која што повеќе не ги задоволува нивните стандарди, дали финансиски, дали според обкружувањето на луѓето или успесите кои ги постигнуваат, тогаш кога здравствено ќе бидеме загрозени или едноставно ќе се чувствуваме уморни па не можеме да ги завршуваме работите како претходно, кога имаме различни очекувања кои што не можеме да ги оствариме, и тогаш сваќаме дека ни треба нешто ново, нешто поинаку, и многу често влегуваме во замката дека сакаме, односно чекаме или очекуваме да се променат другите околу нас, да се промени работната средина, да ни се покачи платата, некој да забележи колку тоа ние вредиме и да ни даде некакво унапредување, чекаме нашиот партнер да се промени за нашиот брак, врска, однос да станат некако подобри и поквалитетни, децата да разберат што всушност ние се обидуваме да им кажеме, па да ја подобриме комуникацијата со нив или пријателите или по широкото семејство, се едно.
Но, ако освестиме дека не можеме ништо да направиме со другите луѓе затоа што нити имаме дозвола, нити тие побарале од нас, нити имаме можност да менуваме се околу нас, особено кога ние сме несреќни, незадоволни од тоа што ни се случува и што моментално го живееме, тогаш е вистинско време да се свртиме кон себе си и да погледнеме дека можеби оваа така наречена верзија од нас, која што е резултат на нашето долгогодишно градење и создавање во условите, ситуациите, односите кои што во меѓувреме се промениле, веќе не се снаоѓа најдобро, не функционира најадекватно и ако можеме нешто да промениме, да направиме, да подобриме, тогаш да си ставиме еден предизвик, да донесеме одлука и да влеземе во еден процес во кој што ќе работиме на себе за да станеме подобри, односно да подобриме некои делови од нашиот карактер, од нашето однесување, од навиките, од нашите уверувања, кои во периодот во кој се наоѓаме веќе не ни служат. Но тоа не значи дека претходно не биле добри. Тоа не значи дека претходно не биле адекватни, нити треба да се чувствуваме виновни или да жалиме за тоа што некогаш било и не сме знаеле подобро. А треба со благодарност да се обратиме кон таа верзија на себе си кон која сме биле, да ја прифатиме, да интегрираме во нас, да сватиме дека и тоа било некогаш најдобра верзија и да искористиме се што е добро од неа, за да можеме понатаму да продолжиме и да ни биде, како што веќе кажав, уште подобро, уште поубаво, да бидеме посреќни, поздрави, да имаме подобри односи. Ова сето го зборувам затоа што многу често настанува конфликт, контрадикторност, поради тоа што можеме да стретнеме креирај најдобрата верзија од себе и прашањето потоа, оваа моја верзија не е доволно добра, или а што ако постојано креирам нова верзија? Дали тоа значи дека јас постојано се чувствувам незадоволна и постојано ми треба нешто ново и нешто ново? И дали ако сега не научам да бидам задоволна со себе си, како ќе бидам задоволна еден ден и како ќе препознам дека таа верзија е подобра верзија. Се почнува со прифаќање. И овде исто така е најважно прифаќањето. Прифаќањето на оваа верзија моментално, таква каква што е, и свесноста дека тоа е најдоброто. Најдобро од сите наши претходни искуства, знања, од сите претходни уверувања, па и оние кои што не држат на ова место каде што се наоѓаме. Тие сите некогаш ни биле потребни. Тогаш кога ќе почувствуваме дека таа наша верзија не е функционална, не е среќна, не е задоволна, значи дека треба да се подигнеме на некое ново ниво, можеби да се прошириме, можеби повеќе да се отвориме, можеби повеќе да влеземе во себе си подлабоко, да истражиме, да исчистиме нешто што останало неисчистено, да простиме себе си или некому, да поставиме некои нови цели, па да стекнеме нови вештини кои ќе ни требаат за остварување на тие цели. Секогаш кога ја креираме најдобрата верзија од себе, треба да се фокусираме на себе, а не да се споредуваме со некои луѓе кои можат да ни бидат инспирација, мотивација, па да се обидуваме да ги копираме. Во креирањето на најдобрата верзија од себе, многу е битно да се разбуди својата автентичност, да се подсетиме кои сме биле, што ни е важно, што може од сето тоа да го искористиме како ресурс за воиднина, затоа што тоа е единственото што ние навистина го поседуваме. Секоја желба да се биде некој друг и да се биде подобра верзија, за да се биде како некој, да се биде успешен како него, да се има тоа што го има тој, е едноставно невозможна мисија на која што можеме да искупиме само многу непотребно време и енергија. Тоа значи дека треба да направиме и малку проверка во реалноста, докаде се нашите можности, докаде се нашите знања, докаде се нашите способности. Тоа не значи дека треба да се ограничиме, напротив, ние можеме да поставиме и огромни цели, можеме да поставиме и некоја прекрасна, совршена и магична верзија од себе си. Кога ќе стигнеме некогаш до таа подобра верзија, ако не сме научиле да бидеме среќни, задоволни со ова што сме сега, нема да бидеме ни тогаш. Ако сега се прифатиме како доволни, добри,
доволни за да се сакаме себе си, доволни за да си веруваме, доволни за да се чувствуваме успешни и среќни на некое ниво на животот на кое сме сега, само тогаш ќе можеме и на тоа другото ниво или нашата друга подобра верзија исто така да ја сакаме, да бе прифатиме, да бидеме задоволни и среќни со неа, што не значи дека тука ќе останеме. Се е подложно на промена и како постојано се менуваат околностите, условите, потребите, така исто и ние треба да се надоградуваме постојано и да создаваме некоја подобра верзија од себе си, да бидеме добри луѓе кои што ќе се вреднуваат себе си, животот и другите луѓе. Треба многу длабоко да влеземе во себе и да се соочиме и да прифатиме дека не сме биле секогаш и најдобри, и најчовечни, и најчесни, најодговорни, но дека сме извлекле некои искуства и некои лекции кои сега можеме да ги примениме. Секогаш сте најдобрата верзија од себе, но тоа не значи дека не можеме да одиме на следното ниво, да бидеме пошироки, со поотворен ум, со поотворено срце и така да бидеме подобри луѓе и посреќни, позадоволни и со себе, и со другите, и со околината, и со животот кој го живееме. Јас ви посакувам да ја прифатите секоја верзија на себе си како најдобра верзија, но тоа да не ве спречува секогаш да одите понатаму и да бидете подобри од тоа што сте. Имајте убав ден и со некоја нова тема се гледаме во некое ново видео.